Ако неколку сезони во фокусот на инфраструктурна активност на општината беше индустријската зона Жабени, оваа ќе биде касарната или златниот рид. Значи таму интервенираме, знаете дека во еден голем дел е поставена атмосферската канализација, во моментов работиме на фекалната канализација која што треба да се доближи до веќе скоро изградените неколку објекти, водоводната мрежа и електрификација. Се разбира дека после тоа ќе следи градежна интервенција, тампонирање, постовување ивичници и асфалтирање. Значи тоа ќе трае, нема да биде само оваа сезона. Очекувам проектите кои што ги доставивме до Министерството за финансии да бидат прифатени. Веќе на утрешната седница на Битолскиот совет, градоначалникот ќе побара дозвола за задолжување со цел како што вели максимално и ефикасно се завршат работите во касарната. Се работи за задолжување кое што ќе има минимална камата од 1 до 2%, кое што ќе има грейс период, ми се чини околу 10 години е враќање на задолжувањето и на крајот, која ќе се врати тоа задолжување, а тие 1-2% се враќаат како донација општината, значи апсолутно никакво задолжување нема, но тоа ќе ни помогни максимално сега ефикасно да ја завршиме инфраструктурата. На тој начин ќе има возможност на инвеститорите што побрзо да ги продаваат своите станови, а тоа ќе значи дека тие ќе можат да го прошируваат својот бизнис. Побрзо вселување на едните станари на оваа локација, нешто што го планираат да биде сведено до завршница следната сезона, а ќе интервенираат и на местата каде не се гради. Инфраструктурата е потребна на целата површина на касарната, значи не можете, например, ако правите атмосферска канализација, да направите за овој дел само тука за два објекти, затоа што таа ги поврзува и сите останати и оди до првиот приклучок каде што треба нели да се испушта водата. Отприлика, ваква би била динамиката на оваа градежна сезона, што се однесува до јавните комунални предпријатија. Талески вели со новите закони истите можат да бидат ангажирани само за дејноста за која се регистрирани, а не за цели проекти, па оттаму ќе ги планираат секаде каде што ќе можат со цел да не назадуваат во својата работа и профит.